Сугарески во Делчево ја следи реконструкцијата на патот до Бугарија. Реконструкцијата на оваа делница, која започна минатата година, во моментов е до фаза на асфалтирање. Истиот целосно треба да биде завршен до крајот на годинава. Ова за нас е исклучително важно, бидејќи сето ова што се прави, се прави за да се овозможи рутата на коридорот 8, да биде овозможено поголема конекциска врска помеѓу нашата држава и Република Бугарија, и затоа во уназад периодот, почнувајќи од ланската година, согласно програмите кои што ги има Јавното претпријатие за државни патишта, ние правиме се тоа во најбрз временски период, го овозможиме се со цел да имаме побрз, се разбира, и безбеден проток на патници и стоки. Реконструкцијата на патниот правец Делчево — Ѕвегор граничен премин во должина од 5 километри е дел од пакетот проекти кои се реализираат преку Светска банка, каде оваа година е предвидена реконструкција и на 10 километри на делницата Делчево — Пехчево, Берово — Виница во должина од 11 километри. Вкупниот буџет за овие проекти е 3,3 милиони евра. Значи, со завршувањето, некаде очекувам да завршат до крајот на јуни, целата оваа регија од Малешевијата ќе биде тотално подновена, обновена, реконструирана, во секој смисол на зборот, и со многу поголема безбедност и за учесниците во сообраќајот и на задоволство на населението. Реконструкциите на патната инфраструктура се особено значени за Делчевскиот регион. Имавме многу сообраќајни несреќи кои што за жал однесоа и неколку човечки животи. Сега со оваа реконструкција на овие делници верувам дека максимално ќе се подобри безбедноста на сообраќајот, што е, реков, од суштинско значење, а од друга страна, бидејќи на овој потек, на оваа делница гравитираат и транзитираат возила за влез и излез према Република Бугарија, ја мениме сликата и за градот Делчево, но и за целата држава. Инаку, делот од рутата на коридор 8 што не поврзува со Република Бугарија, кој е предмет на реконструкција, е најчесто користен патен правец за излез од земјата.